Почитувани, дали лудилото на прилепските директори кај нас во градов станува секојдневие? Додека еден си зел за право на својот татко, на неговата сметка да префрли пари, се јавува друг уште појак. Дали е тоа Јане Стојановски, директор на инспекторатот на земјоделие, председател на Либерално-демократската партија од Прилеп, поранешен директор на Тутунскиот комбинат од Прилеп, сакајќи да го имитира неговиот идол Зоран Заев, кој бара да му се постави црвен тепих во нивата, овој одлучил да си ги исполнува детските желби, но за жал со парите на граѓаните. Додека земјоделците не можат да закрпат крај со крај од лошата реколта за сите култури, од повисоките цени на нафтата, зголемената акциза за 3,5 денари и зголемените даноци, Јане си одлучил да набави најлуксузно возило од 32.000 евра. Дали Јане одлучил да се вози со најлуксузно возило, а стечајците во меѓувреме да гладуваат, пензионерите да добиваат помали пензии, 300 фамилии да останат без екзистенција, да се малтретираат и пуштат од работа бранителите и патриотите и да се малтретираат во нивните работни организации. Почитувани, со ова локална и централна власт, Прилеп оди во пензија, Прилеп пропаѓа и Прилеп го допира дното во сите области: економијата, инфраструктурата, хигиената и здравството. Уништувањето на голем број манифестации продолжува. Джез фестивалот во Прилеп, Прочка, остана со 0 денари поддршка од влада. Додека коледарчињата се бркат од општина, додека се уништуваат културно-уметничките споменици, министерот Аладжозовски одлучил да додели средства за геј паради, субвенции за деца кои воспеваат херои на УЧК и доделува средства за невладини организации навработени во културата. Почитувани, дали Јане е само еден пример за тоа како се раскачуваат народните пари. Очекуваме наитно да биде разрешен од министерот за земјоделие или испротивно и него ќе го сметаме за соучесник во ова развластие и лудило што ни се случува во општината и во државата.